Во друштво на голем број спортисти, спортски влюбеници, спортски педагози и останати пријатели на спортот, во салата на Советот на Општина Штип се изврши свечениот чин на доделување на награди на најдобрите спортисти за 2015 година. Најпрво би се заблагодарил на градоначалникот на Општина Штип што несебично помага во развојот на спортот, на советниците, на младите идни и надежни спортисти. Би се заблагодарил за досегашните успеси на нивните ментори и наставници, исто така би се заблагодарил што помагаат во развојот на тие млади луѓе. Организатор на оваа традиционална спортска манифестација е локалната самоуправа на град Штип. Сакам македонското знаме на меѓународни надпревари да го представат нашите борачи, да го следат Емил Павлов, нашите каратисти, да го следат нашите пимпонгари, нашите одбојкари, тенисери, фудбалери, ракометари, едноставно имаме секаде спортисти. А ние од наша страна ќе направиме се и да имате услови за тренирање, да имате одлични спортски терени, одлични сали и на крајот да имаме врвни резултати. Втор пат на подруга лауреат, односно носител на најдрагото признание спортист на град Штип за 2015 година, сосема заслужено е каратистот Емил Павлов. Ова признание е пред се резултат на тоа што јас го постигнав изминатата година. Најпрво бев пети на Европското првенство во Истанбул, со тоа и земав учество на првите Европски олимписки игри, каде што нова надпреварување испишав историја, каде што бев првиот. Третото место на оваа ранглиста го поделија Давид Мишев и Педар Тоде. Втора на ранглистата е Тамара Христовски, а најдобар што прв на ранглистата е Григор Хадикинов. На второто место е Дејан Митров, а на третото место Кристијан Станојковски. Во пионерски конкуренција заслужени признание за своите постигнати успеси во 2015 година добија Мила Штркова, Филип Хаджиниколов, Марјан Кукушев, Леон Цуцковски, Дамјан Шпиртов Мануилов, Мартин Тошев, Антони Андоновски, Смилјан Нашков. Третото место на оваа ранглиста го поделија Давид Мишев и Петар Тоде. Втора на ранглистата е Тамара Христовска, а најдобар односно прв во пионерска конкуренција е Григор Хаджикимов. Во конкуренција на кадети најдобар е Мартин Стојанов. Викторија Варадинова е на второто место, а третото место го поделија Серха Шакиров и Божидар Јанков. Во конкуренција на младинци прва е Бојана Манева. Јована Георгиева е на второто место, а третото место го делат Димитар Илиев и Петар Костовски. Најдобар спортист во екипна конкуренција е Кристина Манева. Признание за спортски подвизи добија доктор Зоран Џидров, Филип Гачевски и Владко Костов. Награди за спортски известувања добија и новинарите Кристијан Митев, Никола Арсов и Драги Герасимо Пушка. Најдобри судии се Никола Караколев и Никола Мицевски. Најдобра екипа во училишен спорт за средно образование е женската одбекарска екипа на гимназијата Ставче Стоименски со ментор Димче Пастолов. Најдобра екипа во основното образование се женската одбекарска екипа на Димитар Лахов со ментор Трајче Тасиски и женската ракометна екипа на Димитар Лахов со ментор Павле Тодоров.